Известување и усогласеност за автентикација на пораката заснована на домен или кратенката DMARC е отворен протокол за да се спречат фишинг напади преку имитирање. DMARC ги комбинира SPF и DKIM како две постојни технологии. SPF, или рамка за политика на испраќач, му овозможува на сопственикот на доменот да одреди кои IP адреси се овластени да испраќаат е-пошта во нивно име. DKIM, или идентификација на е-адреса преку DomainKeys, користи шифриран потпис за да потврди дали испраќачот на е-пошта е тој што велат дека е и му го дава клучот на примачот да провери повторно во DNS записите на испраќачот. Двете технологии произведуваат индивидуални идентификатори за проверка кои помагаат да се потврди валидноста на е-поштата на различни начини. Ако имате имплементирано SPF и DKIM, серверот за примање на е-пошта може да идентификува од кого е испратена пораката, но не знае дали е целиот сообраќај правилно конфигуриран, така што не може да дејствува само врз основа на оваа информација. DMARC ги комбинира резултатите од SPF и DKIM за точно да идентификува дали пораката е од овластен испраќач или од лажен имитатор и затоа може да се искористи за активно да блокира фишинг напади. Со DMARC можете да им кажете на серверите за примање на е-пошта како да се справат со пораките што го користат вашиот домејн, и тоа со поставување на ваша политика на DMARC на: прифатете ја целата е-пошта, политика None или ништо. Испратете до спам е-пошта што не успева да се потврди, политика Quarantine или карантин. Активно отфрлајте ја целата неовластена е-пошта, политика Reject или отфрли. Првично, кога ќе започнете да го користите DMARC со политика None, тој доставува извештаи за усогласеност, но не испраќа е-пошта во спам и не ги одбива пораките што не ја поминале проверката за усогласеност. Овие извештаи потоа можат да бидат анализирани од нашата бесплатна услуга за да ви помогнат да ја поправите конфигурацијата на SPF и DKIM, пошто ќе можете да ја промените вашата политика за DMARC на активно одбивање на малициозна е-пошта. Извештаите за усогласеност содржат само информации за услугата за испраќање и примање е-пошта и статус на валидација на SPF, DKIM и DMARC, така што никогаш не се споделуваат чувствителни податоци. Откријте дали е вашиот домен безбеден со користење на нашата услуга MailCheck и уште денес започнете да блокирате измамнички пораки. mailcheck.mkd-cirt.mk за активно блокирање на фишинг напади за зголемена безбедност на вашата е-пошта.